Кривична пријава за уцена е поднесена против три лица, од кои двајца од Скопје и едно сѐ уште непознато лице, информира полицијата. Во период од 29 јули до 2 август пријавените преку социјална мрежа уценувале лице од Косово со закана дека ќе објават компромитирачко видеозаписи на интернет доколку не им исплати 3000 евра. Откако случајот е пријавен во полиција, кај пријавените се пронајдени 1500 евра, претходно технички обработени од страна на полицијата. Гостиварската полиција поднела кривична пријава во рамките на акцијата Детонатор против три лица, двајца од село Чегране, а едно лице од село Симница за сторено кривично дело комар. Жителот на село Симница е пријавен и за кривично дело даночно затајување. Од февруари до јули годинава во село Чегране двајца од пријавените за одреден паричен надомест отстапиле два деловни објекти на жителот од Симница кој неовластено организирал игри на среќа без регистрација на автомат клуб, притоа избегнувајќи ги државните давачки. Гостиварската полиција бележи уште еден ваков случај. Против 34-годишен жител на село Пирог Тетовско и жител на село Чегране Гостиварско поднесени се кривични пријави за даночно затајување и комар, исто во рамките на акцијата Детонатор. Од јануари до јули оваа година во село Чегране пријавените лица неовластено организирале игри на среќа без регистрација на автомат клуб.